Кратово. Кратово го добил своето име благодарение на својата местоположба. Како што сите знаеме, Кратово лежи во вулканска подлога, односно вулкански кратер, и од тука доаѓа и името. Кочани. За името на градот Кочани постои една легенда која вели дека многу одамна човек по име Кочо отишол на печалба во Кина, од каде го донел оризот во својот роден крај. Оризот успеал во овој регион, а населеното место го добило името Кочани во чест на човекот кој ја донел оваа култура во овој град. Скопје. Градот убав низ историјата сменил неколку имиња. Неговото античко име е Скупи. Во византиските документи е запишан како Скопија, а словените господи нарекувале Скопје, Скопје и Скопје. Крива Паланка. Сосема логично, името на градот Крива Паланка доаѓа од кривото корито на реката Крива. Гевгелија. Според легендата за градот Гевгелија, дервиш сосема случајно залутал во овој град. Но тој толку му се допаднал што дури не сакал да си замине. Потоа мештаните не сакале да, господи, примат странецот во своето родно место, па се обиделе да го избркаат. Дервишот, повреден и тажен, заминал од градот, колнејќи ги мештаните. Дури тогаш тие сватиле дека треба да бидат гостопримливи и го повикале дервишот назад со зборовите: „Гел гели, ела назад“, од кој подоцна дошол зборот Гевгелија. Велес. За овој град имат две легенди. Едната вели дека името го добил од словенскиот термин в лесу, кој означува во шума, со што се означувал пределот со густи шуми во близината на ова населено место. А втората легенда вели дека пределот околу Велес, кој бил погоден за пасење на добитокот, го населувале сточарски словенски племиња, чиј бог на добитокот бил богот Велес. Куманово. За тоа како настанало името на градот Куманово, постои само една легенда која е и доста логична. Се смета дека овој град името го добил по племето Кумани, кои во 1094 година се населиле во овој предел и долго време се задржале во Кумановската општина и пошироко. Битола. И Битола има повеќе преданија за тоа како настанал овој име. Најверодостојното од нив вели дека името Битола потекнувал старословенскиот збор обител, кој означувал збир на манастири, збир на свештеници, заедница на монаци. Како што веќе сите знаеме, Битола одсекогаш бил град со многу манастири, па од тука потекнува грчкиот назив за овој град. Според Марко Цепев, пак Битола, господи, должи своето име на големо поседникот Тојо, кој имал тврдина во непосредна близина на Битола. Кога Турците се приближувале на тврдината и градот, го повикувале Тојо на битка со зборовите „Битоја“, од каде и потекнува сегашното Битола. Делчево. Градот го носи името на гордоста на македонскиот народ Гоце Делчев. Свети Николе. Се смета дека овој град, господи, добил своето име по црквата Свети Никола. Во турско време во овој град се наоѓале околу 40 цркви и сите до една биле срушени, освен најубавата Свети Никола. По неа и, господи, добил градот своето име. Гостивар. Потеклото на името на овој град е словенско, односно поточно кажано чешко. Имено во Прага постои цела населба која се нарекува Гостивар, на чешки Хостивар. Чешкиот збор хости всушност означува гости, гостопримливост, добродојденост и слично. Охрид. Според легендата на браќата Миладиновци, кога се правела Охридската крепост, царот Јустинијан се качил на ридовите, меѓу кои лежи градот и Халофрид, од каде и што дошло името на градот. Струга. Струга го добила своето име поради отворената географска положба на градот, место каде што постојано стружедува ветер. Радовиш. Градот Радовиш го добива своето име по убавата кнегиња Рада, која живеела тука, која и самата била заљубена во овој град. Берово. Според една легенда, името доаѓа од сточарот Беро, кој поседувал ливада, Беровска ливада, помеѓу селата Робово и Мачево. Втората и поверојатна верзија е дека луѓето се береле, односно се собирале од малешевијата во Беровската котлина и така дошло до името Берово. Прилеп има неколку легенди за името на овој град. Првата легенда вели, кога луѓето почнале да се населуваат во овој предел, господи прилепувале своите куќи до марковите кули и потоа се оформила прво населба, а потоа и град, кој се нарекувал Прилеп. Второто предание вели дека луѓето што се населувале правеле многу леб, па местото се прочуло како прилебно место. Место каде што се прави леб. Според самиот Блаже Конески, името Прилеп е создадено од личните имиња Прилепа и Прилепка. Струмица. Струмица е словенско име на градот, добиено според името на реката Струмица. Доиран. Петлото на името Доиран се поврзува со една легенда кога зимата 1371-1372, кога турските војски навлегувале во Македонија, стигнале во Тауријан Полин. Тие дошле од исток, а бидејќи било зима, езерото било замрзнато и покриено со снег. Турската војска, без да знае, поминала преку замрзнатото езеро и стигнала во градот. Градските првенци, кои ја пречекале војската, прашале од каде поминале, а турскиот војсководец Евронос одговорил: „Ете овде, преку полето.“ Тогаш првенците му кажале дека тоа не е поле, туку дека поминале преку замрзнатото езеро покриено со снег. Кога господи разбрал тоа, Евронос наредил да се направи голема и богата гозба, што на турски значи дојрумат. Се смета дека од тој збор и по тој случај градот добил ново име.